Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите овошна бајадера. Во сад за матење ги ставаме путерот и шеќерот во прав. Матиме со миксер додека путерот стане пенест. Во длабок сад ги ставаме мелените бисквити. Додаваме 100 милилитри млеко. Мешаме со лажица. Продолжуваме состојките да ги месиме со рака додека се соединат. Потоа смесата од бисквити ја додаваме во садот за матење. Матиме со миксер. Ги додаваме мелените лешници. Половина од смесата претураме во длабокиот сад. Го додаваме румот. Мешаме со лажица. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја ставаме да се топи во тенџере на огањ. Мешаме со лажица. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од огањ. Потоа изладената растопена чоколада ја додаваме во длабокиот сад. Мешаме со лажица. Во садот за матење ги додаваме вишните и мешаме со лажица. Во правоаголниот калап обложен со најлонска фолија ја нанесуваме прво кафената, а врз неа жолтата смеса. Ги прекриваме смесите со краевите од фолијата. Го ставаме калапот во замрзнувач за бајадерата да се излади и стегне. Во сад за матење ги ставаме прашокот за шлаг и преостанатото млеко. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Ја вадиме бајадерата од калапот и ја превртуваме на послужавник. Потоа ја сечеме бајадерата на парчиња. Три парчиња овошна бајадера ставаме на чинија за сервирање. Со помош на готварски шприц со претходно изматениот шлаг ги украсуваме парчињата бајадера. Декорираме со шеќерни украси врз шлагот. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути. Добар апетит!